Гледате Дневникот на Сител. Во студиото со вас Славица Арсова. Добро вечер и добро дојдовте. На почеток настаните на денот. Полициска акција против загадувачите. Уапсени 2 звучни имиња за набавка на сомнителни горива. Удар во чело со кој ќе се подобри состојбата во судството или упат на владата во судската власт. Партиите ги исцртаа линиите во пресрет на утрешните интерпелации за членовите на судскиот совет. По НЕУ или КОНСАТ, каде треба да се позиционира Македонија во надворешната политика. Собраниска дебата, но и јавни препирки по интервјуто на Пендаровски за Сител. Сопруг на државната секретарка добивал тендери во Министерството за дигитална трансформација. Опозицијата обвинува за судирни интереси, министерот негира. Нема да се оди контра ставот на граѓаните. Паркингот на Клинички ќе се решава со нов тендер. Хаосот продолжува. Убиецот од паркингот кај Мавровка призна вина. Тврди дека бил дрогиран и немал план да убива. Немири насилство во Букуреш по отфрлената кандидатура на екстремно десниот Ѓорѓеску. Насоките на македонската надворешна политика кон НЕУ или КОНСАТ или кон двете, зашто толку бурни реакции по интервјуто на поранишниот председател Стево Пендаровски. Мој гостин ќе биде подпредседателот на Собранието и пратеник Антонио Милошовски, а во овие вести најавувам и детали за полициската акција во која има и приведени. Останете со нас, почнуваме. Две лица се приведени, а претреси се вршат на повеќе локации во вечерашната полициска акција за справување со загадувачи на животната средина. Според неофицијални информации, на распит се директорот на Пуцко Петрол Асмир Јаховски и првиот човек на фирмата РКМ Радко Капушевски. Се сомничат за набавка на мазут со сомнителен квалитет. Даниел Василев известува од пред Министерството за внатрешни работи. Даниел, што знаеме за случајот и за оваа акција? Добро вечер, цаци. Многу неофицијални, многу малку официјални информации доаѓаат за вечерашната акција во која што, како што кажа и самата ти, приведени се најмалку 2 лица, односно станува збор за 2 бизнисмени. Тоа се првиот човек на компанијата РКМ Радко Капушевски и Асмир Јаховски, директор на Пуцко Петрол и син на пратеник во Собранието Исмаил Јаховски, кој исто така е и поранешен градоначалник на Пласница. Според она што засега го имаме како неофицијална информација, станува збор за акција поради набавка на сомнителен мазут кој содржал поголема количина или количество на сулфур и други тешки метали, со што практично постои опасност од загадување на воздухот и на почвата. Инаку акцијата ја извршува Бирото за јавна безбедност во координација со Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција и двете институции, односно Министерството за внатрешни работи, како и ОЈО за ГОК, ја потврдија акцијата. Од МВР велат: одделот за сузбивање на организиран криминал и корупција при Бирото за јавна безбедност, Министерство за внатрешни работи, во координација со Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, по наредба на судија на претходна постапка, врши претреси на локации во Скопје и низ државата во врска со сторени кривични дела поврзани со сомнителни набавки на деривати, штета од големи размери за буџетот на државата и штета врз здравјето на луѓето, се вели во на официјално соопштение кое што го испратија од Министерството за внатрешни работи. Инаку, според неофицијални информации, станува збор за голема сума на пари кои што биле испумпани од државата, некаде околу 10 милиарди денари, преку фиктивни договори за позајмици и посредувачки услуги за испорака на сомнителни горива. Инаку, во медиумите и во минатото пишува за 2 бизнисмени, особено за Капушевски, кој ја снабдуваше Македонија, односно ЕСМ, Електрани на Северна Македонија, со чинам 118.000 тони мазут, и тоа во директни преговори кога Македонија беше во енергетска криза и практично имаше намалено производство на електрична енергија. Инаку, само да кажам дека со последните измени на кривичниот законник во сила стапи нов член во овој кривичен законник, екоцид,
кои што практично значи дека се зголемени казните за сите оние кои што намерно ќе ја загрозат, односно ќе направат штета на животната средина, и практично во овој член се вели дека тој што спротивно на закон со намера да предизвика штета на животната средина ќе преземе действие или ќе пропушти да преземе действие поради кое ќе настане сериозна или широко распространета или долготрајна штета на животната средина, ќе се казни со казна затвор од најмалку 10 години или со доживотен затвор. Меѓутоа морам да напоменам дека засега нема информации за тоа за какви дела се товарат двајцата бизнисмени кои што се дел од оваа акција и оние кои што можеби се дела. Засега немаме информации со оглед на тоа што акцијата се уште трае. Тоа секако ќе го дознаеме утре, барем такви се најавите од основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, со што практично и ќе видиме за какви дела се товарат. Цаци? Даниел спомена дека обвинителството за организиран криминал го води овој случај. Има ли оттаму некаква информација за побарани мерки за обезбедување притвор или други начини за обезбедување на присуство на овие две лица? И дали има информации, дали истрагата опфаќа и други или се работи за овие две лица кои се опфатени со оваа истрага? Цаци, според оние информации кои што ги имам досега, акцијата е се уште во тек и практично надлежните органи засега не кажуваат дали покрај овие двајца бизнисмени има и други приведени лица. Се уште исто така чекаме информација дали тие ќе бидат изведени пред судија на претходна постапка и дали основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција ќе бара можеби притвор или некакви други мерки за приведените. Тоа се информации кои што се уште ги чекаме од истражните органи. Даниел, дали има некаква информација во врска со штетата? Ти спомена дека се работи за поголема штета врз буџетот. Има ли неофицијални информации за тоа колкава штета врз буџетот е предизвикана? Според неофицијалните информации кои што ги добивме, станува збор за штета од некаде околу 10 милиарди денари. Секако за ова ќе почекаме потврда. Даниел, ти благодарам. Тоа беше Даниел Василев со последните информации за вечерашната или попладневната истрага и акција на полицијата и на јавното обвинителство. Ти благодарам, да очекуваме со сите најнови информации кои ги имаш во овие или во следните информативни изданија. А партиите ги исцртаа своите позиции во однос на утрешното гласање интерпелација за 5 членови на Судскиот совет. СДСМ оцени дека ќе се случи најбруталниот упад на извршната во судската власт, додека ВМРО ДПМН смета дека ударот во чело за судството со најнизок рейтинг е неопходен. Опозицијската СДСМ застанува во одбрана на Судскиот совет и покрај критиките на јавноста за неговата работа. Партијата на Филипче утре ќе дебатира, но нема да учествува во гласањето по интерпелациите на 5 члена на советот. За опозицијата гласањето за недоврба на членовите што ги избрал парламентот е упад на извршната власт и напад на уставниот поредок. Неприфатлив е и предлогот за смена на државниот обвинител Коцевски. Обвинуваат дека власта смислено прави целосна партизација и политичка контрола врз правосудната власт. Ако Судскиот совет биде срушен на ваков начин, следни ќе бидат судиите што не се по волја на власта. Потоа ќе следуваат и нарачани пресуди, како што впрочем сме гледале и во минатото. Исто така, ако обвинителот биде сменет на ваков начин, без почитување на законите, следни ќе бидат сите што не му се по волја и нема да може, сите оние што нема да сакаат да работат по инструкциите на Мицковски. И токму затоа брзаат, и токму затоа тие го игнорираат законот, меѓутоа токму затоа и СДСМ никогаш нема да го поддржи ова насилно уништување на правната држава и особено на уставниот поредок. Од власта пак велат дека партијата на Филипче намерно ги штити судиите и обвинителите за да се избегне одговорност и да се спречи нивна казна за неправилности и корупција. Оттаму обвинуваат дека токму СДСМ инсталирала своји кадри во судството додека била на власт и затоа довербата во него е 2%. Како председател на Судскиот совет беше Весна Дамева, која како член на партиска комисија на СДС активно го спроведуваше политичкиот и криминален интерес на својата партија. Дамева не само што ги поттикнувала, туку и ги организирала незаконските дејства за да ги исполнува нарачките од тогашниот премиер Зоран Заев и министерот за здравство Венко Филипче. Пред Весна Дамева, како заменик председател на Судскиот совет беше Наке Георгиев, кој важеше за десна рака на Зоран Заев и Венко Филипче.
Георгиев е познат по неговата вмешаност во криминални активности, а неговото признавање за примање мито за да влијае врз судиите и обвинителите само ја потврдува влошената состојба во судството. Собранието утре ќе почне расправата за гласање на недоверба на Дамева, Црвенковска, Адеми, Чочарова, Илиевски и Мустафа. Законодавниот дом нема мог да ги разреши членовите на судскиот совет, но за власта интерпелациите се силна порака дека не уживаат доверба и се надеваат на оставки. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Судскиот совет утре ќе заседава за време на седницата на собранието, но дел од членовите се уште се неодлучни дали да се појават пред пратениците. Петмината членови на Судски совет за кои се бара интерпелација не се произнесоа дали ќе присуствуваат на утришната седница во собрание. Поранешната председателка Весна Дамева вели дека се двоуми, но доколку реши да оди оттаму, јавноста ќе слушне за нејзините ставови. Во исто време и Судски совет има закажана седница, но според председателот тоа не е алиби за членовите да не одат во парламентот. Напротив, вели доколку одлучат да присуствуваат, тој ќе ја прекине седницата. Камбовски не сакаше да коментира дали членовите треба да си поднесат оставка. Смета дека тоа е личен чин. Ние не ни знаевме кога се закажуваше дека ќе биде точно на таа дата и собраниската седница. Нашава седница воопшто не пречка таа да биде одржана и обратно, собраниската пак да биде пречка нашава да се одржи. Доколку некој од колегите изрази желба да отиде таму и да даде изјава, ние тука ќе прекинеме седницата и ќе го чекаме колегата да се врати. Значи нема да има никаква пречка ни во собрание, ниту во судскиот совет. Очекувате ли оставки да има? Не знам, значи тоа е личен чин, индивидуална одлука е, не можам јас ниту очекувам, ниту не очекувам, не знам како ќе се одлучат колегите. Набрзо Судски совет ќе одлучува за нов претседател на Врховниот суд. Во среди стекува мандатот на актуелниот претседател, а за челната позиција пријавени се двајца кандидати. Актуелната претседателка Беса Адеми и уште еден судија од Врховен Африн Фидани. Остана уште тест за интегритет и психолошкиот тест. Тоа не успеа да го направат, а предпоставувам бидејќи имавме повеќе од 70 кандидати од академија кои што исто така се тестира и предпоставувам тоа беше причината што повеќе се даде приоритет таму бидејќи беа многу кандидати и тука се пролонгира. Меѓутоа за брзо време ќе биде изборот. На денешната седница судијата Джемали Сеите е избран за вд-председател на Врховен. Мирјана Давидовска, Сител телевизија. Власта и денеска ги обвинува Пендаровски и СДСМ дека ги рушат националните позиции на државата со критиките за позиционирањето за политиките на администрацијата на Доналд Трамп. СДСМ денеска порачува дека треба како држава да се поставиме помеѓу САД и Европската унија, а не да заземаме страна. Пендаровски и СДСМ ги рушат националните позиции и не можат да се помират со фактот дека владата гради силни односи со САД. 2 дена по интервјуто на Пендаровски за Сител остри реакции на негова адреса од владеачката партија. Кому му служа изјавите на Стево Пендаровски дека од амбасадори дознал кои се позициите на владата и како таа се бори за националните интереси во однос на интеграцијата во Европската унија. Дали Стево Пендаровски свесно ја минира Македонија или во еуфорија пред камера, глумејќи аналитичар, не знае што кажува. Без разлика, дали свесно или не, Пендаровски уште еднаш ја докажа својата оговарачка природа на предавство и откривање на националните позиции. Пендаровски е поранешен председател и има право да каже што сака, велат од СДСМ. Оттаму бараат владата да води политика која ќе се позиционира меѓу интересите на САД и Европската унија. Инсистираме на целосно усогласена меѓународна политика, а не конфузна политика која што истовремено ќе одржи баланс помеѓу стратешките партнери Соединетите Американски држави, како и асоцијативниот статус како субјект што го имаме со Европската унија. Ниту една политика не смееме да ја привилегираме, особено што контекстот тоа не ни го дозволува, имајќи ги предвид сите глобално политички динамики кои што за жал секогаш во такви динамики најмаличките земји се најзагрозани. Пендаровски во интервју за Сител ја критикуваше владата што одбрала да ги следи политиките на стратешкиот партнер, коментирајќи дека било аматерски да се застане на страната на Америка во нејзините несогласувања со Европската унија. Александар Спасовски, Сител телевизија.
Позиционирањето на Македонија кон САД или ЕУ беше централна тема и на комисиите за европски прашања. Додека амбасадорот на Полска како председавач со ЕУ ги презентираше приоритетите, меѓу кои клучен е безбедноста на Европа. ВМРО, ДПМН и СДСМ се судрија околу ставовите на македонската влада, дали е таа за Доналд Трамп или за Доналд Туск. Да се изгради Европа која ќе биде отпорна на безбедносните предизвици во новата геостратешка реалност. Ова е еден од клучните приоритети на полското председавање со Унијата, кој денеска пред пратениците го презентираше амбасадорот Бримора. Иако не е на врвот на приоритетите, Бримора го потенцираше и проширувањето со земјите од Западен Балкан, без да ги спомене уставните измени како клучен услов, порача дека Полска го поддржува европскиот пат на земјава и на сите земји од регионот, но според заслуги. Ние веруваме дека политиката на проширување на ЕУ може значително придонесе во постигнување на нашите безбедносни цели и затоа прашањето на проширувањето останува во центарот на нашето внимание. Во текот на нашиот мандат, полското председателство е посветено да го води напред процесот на пристапување на сите партнери и во Западен Балкан и во источните земји, согласно со пристапот на заслуги. Исто така сакаме постојан или континуиран диалог со САД. Не смееме да си дозволиме луксуз на вклучување во вакви спорови кога трансатлантската безбедност е загрозена. Дебатата помеѓу пратениците од власти и опозицијата пак се фокусираше на тоа каква позиција треба да завземе Македонија во новата геостратешка реалност по промената на американската администрација. По денешно време, ако се постави прашањето за кого си, дали си за Америка или си за Европа, најдобро е да се одговори дека јас сум за Доналд. Без да се каже презимето, бидејќи Доналд е и председател на Америка, а Доналд е и премиер на Полска. Така што се надевам дека името на овие двајца лидери ќе може, освен тоа што е исто, да донесе и до поблиска комуникација помеѓу двете страни на Атлантикот. Партнерството со Европа и со Соединетите американски држави сметам дека треба да се покаже на дела, со дела. Сметам дека гласањето воздржани за двете резолуции во Генералното собрание на Обединетите нации беше голема стратешка грешка на нашата влада, да не се подржи ниту една резолуција која што всушност значи на различен начин постигнување на мир во Украина. Мислам дека е недозволиво. Во следните недели Бримора најави можна средба на премиерот Мицкоски со полскиот премиер Туск, кој до крајот на јуни председава со Европскиот совет. Деспина Тодоровска, Сител телевизија. По тема на денот, како што најавив пратеникот и подпредседател на Собранието Антонио Милошевски, добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер, благодарам за поканата. Бевте дел од оваа собраниска комисија, видовме дел од вашето обраќање. Интересно и звучно вака и за медиумите беше советот кој што го дадовте цитирајќи одредени други лица, дека ако не прашаат денес за кого сте, да речеме само за Доналд, па да остане под знак прашање дали е тоа Доналд Трамп или Доналд Туск. Што значеше, беше ли тоа некој символичен повик дека треба сепак да сме умерени? Тоа беше символичен повик за да се упати една порака до јавноста, особено до политичката јавност и конкретно до поранешниот председател на државата Стево Пендаровски, дека евроатлантското сојузништво е поврзано со многу нишки. Може да има амплитуди на одредени разлики, но површна е дилемата дали си за Европа или си за Америка, или обратно, ако си за Америка, тога си против Европската унија. Напротив, сметам дека Македонија има многу добра позиција да си ги задржи своите силни економски партнерски односи со Европската унија, а истовремено да го продлабочува и стратешкото партнерство со Соединетите американски држави, особено во моменти кога гледаме дека државното раководство, премиерот, министерот за надворешни работи и другите, навистина се трудат да го продлабочат, тој би рекол, капацитет за македонско-американска соработка и на лична основа. Добро, но не ли е за земање страна сепак да бидеме ко-спонзори на една резолуција која што ја предлагаат Соединетите американски држави, а против резолуцијата или воздржани за резолуцијата која што ја предлагаат земјите членки на Европската унија? Тоа сепак не е ни ваму ни таму, како што се обидоа одредени земји во регионот да се постават, ние јасно заземавме страна. Според мене завземавме страна и направивме правилен избор, бидејќи проценката на македонската дипломатија била позитивна
заради самиот исход на оваа резолуција. Оваа резолуција имаше позитивен исход и го помина филтерот на Советот на безбедност на Обединетите нации, каде што членуваат Франција, Британија со право на вето, а како непостојани земји членки се Грција, Словенија и Данска. Сите гласаа воздржани кога оваа резолуција помина во Советот за безбедност, што значи дека Македонија направила успешен потек. На крајот од криштата, ние сме за постигнување на мир после 3 години војна, во интерес на Украина, во интерес на целиот европски континент и нормално во интерес и на давање шанса на дипломатијата. Добро, вие го критикувавте интервјуто на председателот, поранешниот председател Стево Пендаровски, дадено тука за Сител, во насока на тоа дека ја руши позицијата на земјава и незините национални интереси, критикувајќи политиката на американската администрација. Зошто мислите дека да се има став кој можеби поблизок до ставовите на Европската унија, ги руши нашите позиции, ако ние сепак се трудиме да играме и со двете страни? Знаете како, јас би разбрал новинар, аналитичар, па да кажеме некој можеби помаргинален политичар и слично, да оди со навреди кон американскиот председател на лична основа, бидејќи поранешниот председател Пендаровски го нарече председателот Трамп трансакционен председател. Тоа со поедноставен јазик е како да го наречеш некој митаџија, некој кој што зема пари за возврат да ти даде одредена поддршка. До сега во македонската политика, од првиот председател на државата до последниот сега до Гордана Силјановска-Давкова, ниту еден актуелен, ниту еден поранешен председател на Македонија не се дрзнал да дисквалификува или да навредува демократски избран председател на Соединетите Американски држави, кој што ние сите ги дефинираме како наш стратешки партнер. И ако тоа до пред неколку дена го правел новинарот Сашо Ордановски, и да кажеме дека е негово право на мислење, анализа, фрустрација, што и да е, нормално, но кога тоа ќе го направи поранешниот председател, предложен од СДСМ, Стево Пендаровски, тогаш тоа навистина сметам дека е нешто што оди надвор од рамките на ова стратешко сојузништво помеѓу Македонија и Америка, и јас би апелирал не до поранешниот председател Пендаровски, би апелирал до раководството на СДСМ да се огради од овој став, бидејќи не е работа на македонските актуелни или поранешни председатели да дисквалификуваат еден демократски избран председател во Америка. Ние сме имали во претходните избори на председатели во Америка одредени можеби забелешки или посимпатични или можеби подалечни политички идеолошки фигури, но никој не направил ваков кикс како што направи господин Пендаровски. Да, веројатно видовте сега, вие сте човек кој што ги следи написите на сите теми и од Европа и од светот. Сигурно забележавте дека и председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен ја оцени како трансакцијска политиката на новата американска администрација, и тоа во последното соопштение кое што беше испратено по последниот состанок на европските лидери. Сакам да кажам дека тоа е една реторика која што, без да ја оправдам или јас да барам аргументи за неа, меѓутоа е веќе присутна во јавноста кога станува збор за оние кои што се на страната на Европската унија во се уште актуелното разидување на двете глави, Брисел и Вашингтон. Пак ќе напоменам, добро е да има повеќе гласност, добро е да има разноликост, добро е да има повеќе политички ставови, но нивото на кое што ова беше искажано, ова би рекол според мене дисквалификација, дерогирање на еден демократски избран председател на земја која што Стево Пендаровски ја ословуваше како наш стратешки партнер, додека имаше мандат, е непристојно во најмала рака за поранешен председател на Македонија и не ни дава нам, на сите, подобра позиција во тие односи. И затоа сметам дека СДСМ треба да се огради од ваквиот став, за да можеме како држава да си ги задржиме добрите односи и истите да ги унапредиме. Што очекуваме ние, според вас, од новата американска администрација, од новиот американски председател? Нашиот предизвик во моментов е со Европската унија, како може САД да ни помогне? Сметам дека и тоа очекување може да се калкулира во секој случај, но сметам дека лепезата на соработка на билатерално ниво може да биде многу поширока. Од она што сме го добиле како одреден брифинг во тие средби со дел од нашето раководство на државата и дел од раководството на Соединетите Американски држави, очекуваме во следниот период да се збогати соработката на нивото на економија, странски директни инвестиции, инвестиции во енергетиката и соработката на нивото на безбедноста и развојот и на тој сектор. Што значи дека немаме очекување дека може да се влие на односите кои што ние ги имаме во моментов со
Бугарија и блокадата која што имаме за отварање на поглавијата со ЕУ? Сметам дека тука и премиерот и министерот за надворешни прават добри потези и сериозни напори да има предвижување и на тој план, но не би сакал ниту ценам дека е соодветно да се откриваат одредени тактички би рекол потези што се влечат во таа насока за да може да се постигне подобар успех. А секако дека Македонија очекува Соединетите Американски држави да останат конзистентни на ставот дека проширувањето на Европската унија во целина како проект е нивен приоритет како што бил и наназад во изминатите 25 години. Добро, може ли на некој начин, бидејќи нашите позиции во однос еве на различните ставови на САД и Европската унија се слични со позициите кои ги има Унгарија во моментов. Имавме и неодамна заедничка меѓувладина конференција. Јасно е дека се блиски односите, па може и да се каже традиционално помеѓу владите на ВМРО ДПМН и владата на Виктор Орбан. Што може Унгарија да направи за да ни помогне во спорот кој што го имаме, затоа што ете помина и унгарското претседателство, ние и не видовме некаков исчекор или некаков напор на тој план конкретен кој што нас ке ни ги поттурне состојбите во кои што се наоѓаме во моментот. Прво да дадам еден краток вовед. Македонската надворешна политика секаде каде што има прилика, без разлика дали е тоа во Вашингтон, дали е во Будимпешта, дали е во Анкара или во Берлин на средбата со канцеларот Шолц, досегашниот, или е во Белград, или е во Приштина, или е во Брисел, води политика која што ќе има корист за Република Македонија. На економски план, на меѓународен план, на безбедносен, на трговски, на економска размена, на инвестиции. И секаде каде што ќе се отвори шанса, ќе бидеме активни и присутни. И сметам дека тоа е за поздравување што го прави владата таквиот напор и на билатерално и на меѓународно ниво. Тоа што Европската унија може да го направи или некои земји членки е тоа што го направија во случајот со доделувањето на воена помош на Украина, кога имаше земји членки кои што беа против, но беше издействувано, условно кажано, еден термин конструктивна абстиненција за да се донесе одлуката. Но тоа сепак најмногу зависи од моторот во Европската унија, тоа е Франција и Германија. И тука не би ја подценил ни Полска. Какви се нашите односи со овие земји? Во Германија нели имаше избори, десничарската партија, која што е ваша сестринска партија, победи на овие избори. Какви се односите и колку можеме да се надеваме на еден нов импулс во поглед на решавањето на македонско-бугарскиот спор? Македонско-германските односи се многу добри. Таму сега очекувам да имаме голема коалиција која што ќе биде предводена од ЦДУ, сестринската партија на ВМРО ДПМН, е помалиот коалиционен партнер ќе биде СПД, сестринската партија на СДСМ. Тоа е добра прилика да се лобира и заеднички. Со Полска исто така односите се одлични. Единствено што би кажал дека сепак има мала резерва по однос на тоа дали во Франција проширувањето е приоритет, бидејќи пред бугарското вето сепак не имавме вето од Француската република. Ке се вратам малку на прашањето во однос на Украина и различните ставови. На Европа е особено важно сега да ја консолидира својата одбрана, да изгради една нова посилна одбранбена политика и да има повеќе инвестиции на овој план во контекст на разликите кои што ги имаат со САД. Ние веќе се произнесовме дека сме против испраќање на мировници, а под знак прашалник е дали воопшто ќе има некаква воена помош за Украина во иднина. Треба ли да има некаква воена помош до завршувањето целосно? Рековте дека сме за мир, меѓутоа во моментов мир се уште нема, безбедносни гаранции за Украина се уште нема решение. Ние бевме еден од најголемите донатори по глава на жител во светот за време на претходната влада и тука и претходната американска администрација. Кој ќе биде нашиот патока сега? Ние ќе продолжиме со нашата поддршка за Украина, која што сметам дека во моментов е многу поважна да ја има на меѓународен дипломатски план. Македонија досега направи максимални напори и според мене истите беа оправдани. Беа поддржани и од власти и од опозицијата кога започна агресијата на Русија против Украина и се дадоа и политички и материјални и средства во вооружување, тоа што Македонија можеше да го направи како сепак земја со скромен потенцијал. Во следниот период, поддржувајќи резолуцијата во Обединетите нации каде што бевме коспонзор за да се восстанови мир,
на територијата на Украина, ќе поддржиме, ќе дадеме шанса на дипломатските напори сепак да се стигне до одредено мировно решение и потоа да се вклучиме во реконструкцијата, во обновата и зацврстувањето на државноста на Украина после постигнувањето на таквиот договор. Затоа ценам дека ќе треба да бидеме внимателни, да направиме добра проценка и таа проценка, како што истакна денес и амбасадорот на Република Полска, да ја правиме во тесни взаемни консултации и со Берлин, и со Вашингтон, и со Париз, и со Варшава, и со сите наши пријатели од ЕУ. Добро, господине Милошевски, утре ќе почне во Собранието постапката за интерпелација на 5 членови на Судскиот совет кои се избрани од редовите, односно со поддршка на Собранието. Очекувате ли таа интерпелација да заврши со некаков исход, односно членовите на кои ќе им биде, условно кажано, бидејќи имате мнозинство несомнено, на кои ќе им биде изгласана недоверба да поднесат оставки после ваквата процедура? Па прво сакам да подвлечам дека утрешната интерпелација е уставно и демократски оправдана согласно членот 72 од Уставот, каде што секој избран и именуван функционер, овде станува прашање за такви функционери, може да биде предмет на интерпелација, односно изгласување на доверба или недоверба на одреден функционер. Овие 5 членови, избрани од Собранието, во изминатиот период цениме дека секој поединочно дадоа за жал негативен придонес со одредени несовесни постапки, да се деградира влијанието, улогата и репутацијата на Судскиот совет, а со самото тоа да падне и угледот на целото правосудство. И сметам и очекувам дека утре ќе им биде изгласана интерпелација, односно недоверба, со многу поголемо мнозинство од тоа што бевме подпишани 67 пратеници на иницијативата за интерпелација. Што очекувам понатаму? Секој оној на кого што му е изгласана недоверба од органот кој што го избрал, после изгласувањето на таквата недоверба, без разлика дали е член на Судски совет или е министер во владата, нема легитимитет да носи други сериозни и важни одлуки во телото каде што веќе не ужива доверба. И затоа сметам дека ќе биде најдемократски од секој оној член на Судскиот совет на кого му е изгласана интерпелација да си поднесе оставка како чин на зрелост и на политичка и демократска одговорност. Кога не уживате доверба од Собранието кое ве бира, тогаш немате ни демократски легитимитет да одлучувате во Судскиот совет. Се надевам дека членовите на кои што ќе биде изгласана интерпелација ќе имаат таква демократска зрелост да си поднесат оставки. Имаше еден кус период во кој не беше познато, барем не официјално, како ќе се позиционира опозицијската партија и во однос на интерпелациите и во однос на барањето иницијативата за разрешување на државниот јавен обвинител. Мислам дека денес се расчистија целосно таа дилема, тие се противат на ваквите чекори за смена персонални нови решенија носење во обвинителството и во Судскиот совет и велат ова е незапаметен удар, упад на извршната власт во судската власт. Па, тој што го пишало соопштението на СДСМ, веројатно не прави добра разлика и дефиниција на правосудните органи. Кога сте член на Судскиот совет, вие од тој момент не сте веќе судија. Може да бидете судија, некој да ве предложи, Собранието да ве изгласа или председателот да ве предложи, Собранието да ве изгласа, но вие од тој момент не сте судија. И Судскиот совет не е суд. Тој има надлежност да контролира суди, но не е суд сам по себе. И затоа ценам дека е голема штета што СДСМ не се придружува на овој чин на неопходни кадровски реформи во Судскиот совет. Ние реформите во Судскиот совет треба да ги направиме не заради мислењето на поединци или пратеници од ВМРО ДПМН или одредени новинари или одредени актери во политичкиот живот. Овие реформи треба да ги направиме затоа што самата Европска комисија прати оценска мисија затоа што ескалира состојбите во Судскиот совет до тоа ниво оценската мисија не констатираше дека треба да се сменат 5 членови, туку дека треба да се спроведат системски реформи во самиот Судски совет и дел од нив веќе се почнати да се имплементираат. Според нас треба да се направи комбинација од двете можности, од двете препораки. Едната е да се работи и на системско подобрување на законите, но истовремено може да ги имате најдобрите правосудни закони, не можете со истиот тим
на луѓе да постигнете, да очекувате подобри позитивни резултати. Затоа сметам дека треба да има и системски реформи, се согласувам, но треба да има и кадровски реформи. Интерпелацијата е дел од нужните кадровски реформи во судскиот совет. За крај ќе ве прашам коментар за нешто што не е во ваша надлежност како пратеник, но како политичар, мислам дека можете да дадете коментар. Почна една акција за неколку фирми попладнево, кои што се сумничат за тешки дела и против здравјето на луѓето, меѓутоа и за злоупотреби на државниот буџет. Меѓу нив е и Пуцко Петрол, компанија со чиј собственик повеќе години имавте јавни препукувања, меѓусебни обвинувања, па дури вие бевте дел од една судска постапка поради известни обвинувања дека сте спраќали инспекции во таа фирма и така натаму. Сега е почната постапка и дури е приведен еден од собствениците. Знаете ли нешто за оваа акција? Дали е ова нешто дел од она што вие во изминатите години го зборувавте поврзано со функционирањето на овие фирми? За оваа акција слушнав од самите вести, од вашите вести. Немам никакви подетални информации, немам ни овластување да имам некои подетални информации, се го работат тоа надлежните служби, но точно е дека во минатото, во изминатите 10-15 години, кога сум имал дојави од граѓани, одредени сознанија, сум ја алармирал јавноста и надлежните институции дека има одредени сомнителни постапки од оваа компанија. Веројатно, на претходната власт и на многу влади пред тоа не е било приоритет да се провери работењето или можните незаконити действија на оваа компанија. Сега гледаме дека сепак има институции кои што се заинтересирале за овој, според медиумите, голем случај и се надевам дека согласно правилата, законите и процедурата ќе имаме и одговорност. Антонио Милошовски во тема на денот, благодарам за гостувањето. Благодарам. Сопруг на државната секретарка добивал тендери во Министерството за дигитална трансформација. Опозицијата обвинува за судирни интереси, министерот негира. Нема да се оди контра ставот на граѓаните. Паркингот на Клинички ќе се решава со нов тендер. Хаосот продолжува. Сопругот на државната секретарка во Министерството за дигитална трансформација добивал тендери од ова министерство. Ова го објави СДСМ, барајќи постапка да отворат антикорупционерите и јавното обвинителство. Министерот Стефан Антоновски вели дека се било по закон, а државната секретарка немала влијание во делот на јавните набавки. Сопругот на државната секретарка во Министерството за дигитална трансформација, Гордана Клинчарова, добил 2 тендери во истото министерство во вредност од околу 50.000 евра, што според опозицијската СДСМ отвара сериозни прашања за можен конфликт на интереси. Фирмата што ги добила договорите претходно била дел и од проектот Скопје 2014, а финансиски ја поддржувала и општината Аеродром, токму во периодот кога Клинчарова била раководител за финансии. Опозицијската СДСМ го нарече случајот класичен пример за непотизам и побара ДКСК итно да отвори истрага за како што велат спорните тендери. Само од овие 2 тендери, преку Министерството на Андоновски, околу 50.000 евра завршиле кај фирмата на сопругот на Клинчарова, која е државен секретар во истото министерство. Ете каде завршуваат парите на граѓаните, во семејните фирми на функционерите на ДПМН. Министерот за дигитална трансформација ги отфрла обвинувањата. На тендерот учествувала само една фирма, токму она на сопругот на Клинчарова, но ги исполнила сите законски услови, а Министерството заштедило од 10 до 45% по производ. СДСМ манипулира со бројките, вели Антоновски. Државниот секретар нема никаков допир со јавните набавки, а тој ниту бил вклучен во изборот на компанијата, а ниту постои законска основа за проверка на контактите на 150 вработени во Министерството со приватни фирми. Кога ќе дојде постапка на подписка и министерот, вие проверувате законитоста на постапката. Кога од комисијата кажуваат дека има еден пријавен на соодветната јавна набавка и дека ги исполнува сите услови, ваша задача е да ја подпишете јавната набавка. До подписот јас не знаев дека постои ваква фирма, но заради презимето истражив и бев ставен во една ситуација да доколку ја поништам постапката, го ставам Министерството на трошок да се спроведуваат против нас судски постапки кои што биле пракса во минатото и да плаќаме пенали затоа што фирмата, ќе повторам, ги исполнува сите законски услови и нема ниту една законска пречка зашто таква фирма не треба да учествува на јавна набавка. Андоновски ги повика и ДКСК и обвинителството доколку сметаат дека наводите за тендерите се спорни да ги истражат, а тие како министерство ќе ги достават сите документи. Тамара Дичевска, Сител телевизија.
Се очекува со нов тендер да се решава проблемот со паркингот на Клинички, откако владата рече дека ќе ја слуша јавноста и нема да склучи договор со албанската ДЈОКа, која единствена се јавила на претходниот повик. Во меѓувреме, полесно е да се дојде до преглед кај специјалист, отколку до паркинг место во округот на Клиничкиот центар Мајка Тереза. Доколку дојдете во 7,5 часот наутро, можеби ќе најдете слободен паркинг. Меѓутоа, секое влегување на Клинички после 9 или 10 часот е вистинска лотарија. И полесно ќе закажете преглед, отколку да најдете место за паркирање. Нервозни граѓани и пациенти, свирења, гужви и хаоси по улиците и по тротоарите. Така е денеска. Истото беше и во петокот, но и со години наназад. Паркингот е болна точка за секој кој има потреба на клиниките. Јас го извртев, влегов, го извртев и чекав во долната уличка 50 дивизија 30 минути да излезам, па да однесам колата на Цветен пазар, па да дојдам пешки да си ја завршам работата. Воопшто не е лесно. Влегов од таму, 20 минути изгубив, додека најдов паркинг и на крај тупо во Сајфожо и плюс ме блокирал. Па едно 40 минути. До сега. Па сега дали ќе најдеме, ќе видиме. А ако имате итно закажано преглед? Преглед, ако имаме итно, ќе се молиме. Нели, ако не примат. Хаос невиден, не знам. Страшно. Први вртам еден круг, па 2 круга, па 3 круга, па некој да излезе, јас да влезам и така. Нема, каде? Ево се шета човек таму, више од пола сат. Нејасно уште колку долго ќе продолжи хаосот со паркирање на Клинички. ДЈОКа од Албанија, која како единствена фирма го доби тендерот, веднаш ќе ја зголеми цената на 50 денари од час, а ќе биде во форма на јавно-приватно партнерство. Но поради бурните реакции од јавноста, надлежните велат може и да не биде потпишан договор со компанијата, иако ги поминала сите филтри освен одобрување од владата. Многу ми значи гласот на јавноста. И по тоа ќе видиме, ќе процениме како влада, па и како Министерство за здравство, дали да го тераме процесот или да се вратиме од почеток и уште еднаш да објавиме тендер за катни гаражи во Клинички центар, меѓутоа треба да го имаме во предвид и тоа, дека би требало тоа ќе трае уште една година. Неколку министри за здравство повеќе од 10 години ветуваа решавање на паркирањето во Клинички со изградба на катни гаражи. Но освен физибилити студии и најави, на терен состојбата е хаотична, а граѓаните велат и здрави ке се разболат додека најдат паркинг место. Сања Димитровска, Сител телевизија.